Почитувана јавност, техничкиот министер од ВМРО-ДПМН Наке Чулев продолжува со незрелото, несериозно и неодговорно однесување. Чулев не е способен да воведе ред ниту во Министерството за внатрешни работи, а камоли пак во државата. Последен пример, почитувани граѓани, за тоа е синокешното прекршување за забраната за јавни собири од страна на 7 полицајци блиски до Чулев и до Христијан Мицкоски. Наместо да го обезбедуваат почитувањето на мерките и задолженијата, полицајците на Чулев директно ја прекршуваат забраната. Со тоа, припадниците на полицијата го прекршиле членот 206 од Кривичниот законник, односно не постапиле согласно здравствените прописи за време на епидемија. Ова, почитувани граѓани, се фотографии од домакинот на журката, каде што може убаво да видиме како во пријателска атмосфера е сликан со Христијан Мицкоски, секако и со Игор Јанушев како генерален секретар на ВМРО-ДПМН. Истовремено, јавноста беше сведок и на друго прекршување на забраната за собири од страна на припадници на МВР. Во Крушево, заменик командирот на полициската станица Благојче Димсоски, кадар на Наке Чулев, исто така ја прекршил забраната за собири, за што постојат и јавно објавени фотографии. Ваквите случаи директно ја подкопуваат довербата во полицијата и довербата во Министерството за внатрешни работи. Наместо во обезбедување на почитувањето на мерките и задолженијата, Чулев злоупотреби полициски службеници за снимање на пропагандни спотови. Наместо ред и дисциплина, Чулев јавно кажа дека полицијата нема да ги казнува оние кои ги прекршуваат забраните. Кратовскиот пир во режија на ВМРО-ДПМН е потврда дека опозицијата свесно и со умисла, со недели, го реализира подмолното сценарио за ширење на заразата. ВМРО-ДПМН, освен по терористичкиот напад на крвавиот четврток, ќе бидат обележени и запаметени и како партија која направи здравствен пуч. Почитувани граѓани, Наке Чулев е најнеспособниот министер за внатрешни работи. Со неговото неработење поттикнува и непочитување на мерките и директно го загрозува јавното здравје. Затоа граѓаните, јавноста, со право очекуваат негова оставка и тоа веднаш. Ви благодарам.